Добра вечер, почитувани гледачи во Централниот дневник на КТВ, 11 април 2024. Собрание на Сдруженијето на електромашински и собраќани училишта во Кавадарци. Иницијативниот одбор на Сдруженијето за достоинствен живот на пресконференција се дистанцира од Драган Убриновски, како што рекоа, поради злоупотреба за политички цели. Се асфалтираат улици во село Возарци. Кавадарчанец украл паркирано возило во Марена. Информираме за активностите на кандидатите за председател на Република Македонија. Дневникот го започнуваме со дневни настани. Во Кавадарци се одржа собрание на Сдруженијето на електромашински и собраќани училишта. Акцент на собранието беше ставен на одржувањето на државниот надпревар во Богданци во месец мај. Денес, на барање на председателството на Сдружението на електромашинските и собраќаните училишта, состанокот на собранието на електромашинските и собраќаните училишта се одржува во Кавадарци. Повеќе има точки на дневен ред на денешниот состанок, помеѓу кои го усвоивме записникот од минатата седница, потоа го усвоивме извештајот за годишното работење за минатата година, односно за 2023 година. Исто така разговаравме за веќе одржаните регионални надпревари и она најбитно на што ќе ставиме акцент, одржувањето на државните надпревари. Оваа година донесена е одлука државните надпревари да се реализираат, односно да се одржат во Богданци на 16 и 17 мај, каде што учество ќе земат сите електромашински и собраќани училишта во Република Македонија со заедно со нивните профили. Тука реков дека ќе ставиме акцент на оваа точка, се со цел да му дадеме значење на овие државни, на организацијата на овие државни надпревари, затоа што тука ни идат или ни учествуваат најдобрите ученици од Македонија, односно сите ученици кои што учествувале од општински се пласирале на регионален надпревар, а сега од регионален се пласирале на државен надпревар. Тоа се всушност оние ученици кои што во иднина ќе бидат двигатели и односно носители на стопанството во Република Македонија и затоа го ставаме овој акцент, затоа што тие се најдобрите во државата. Во Република Македонија има 28 такви училишта, електромашински и собраќајни, кои што се членки на нашето сдружение, а од тие 28 денес во Кавадарци присутни се 24. Значи, тука се присутни директорите на училиштата, заедно со председателите на активите за секој образовен профил. А нашето училиште, како и секогаш, учествува со наши ученици и како и секогаш се надевам дека и ова година ќе имаме успех со нашите ученици. Учествуваме во секоја струка и секој профил, кои што се застапени во нашето училиште или конкретно од машинска струка учествуваме со машински техничар за моторни возила, машински техничар за производно машинство и автомеханичар. Тоа е од трет степен. Исто така имаме изработено и труд од нашите ученици заедно со нивните ментори. Од електротехничка струка учествуваме со ученици од електротехничар за компјутерска техника и автоматика, електроенергетски техничар и техничар за индустријска мехатроника. Исто така и овде учествуваме со ученици кои што изработија свој труд. Нашата држава е со во однос на оние училишта каде што, како што се распоредени во нашата држава, имаме 4 региони. Првиот регион е Скопско-Полошкиот регион, каде што оваа година регионалните надпревари се одржаа во училиштето 8 септември во Скопје. Вториот регион е Пелагонискиот регион, регионалните надпревари се одржаа во нашето училиште во Прилеп, Ристе-Ристески Ричко. Третиот регион е Источниот регион. Регионалните надпревари се одржаја во училиштето Коленехтенин во Штип, а четвртиот регион е Централен регион и регионалните надпревари се одржаја во училиштето Јосиф Јосифовски во Гевгелија. Регионалните надпревари беа организирани за профилите, за различни профили од електротехничка, машински и собраќање струка. Од електротехничка струка имаме 4 профили за кои што имавме регионални надпревари, и тоа е електротехничар за компјутерска техника и автоматика, електротехничар енергетичар, електротехничар за електроника и телекомуникации и техничар за индустријска мехатроника. Од машинска струка се одржаа регионални надпревари за профилите машински техничар,
машинско-енергетски техничар, машински техничар за моторни возила, техничар за компјутерско управување и техничар за производно машинство, тие се од 4 годишно образование и од 3 годишното образование за автомеханичар. Од собраќањата струка имаме два профили за кои што се одржаја регионални надпревари, а тоа се техничар за транспорт и шпедиција и техничар за патен сообраќај. Сите ученици кои што се пласираја на регионалните надпревари, кои што се здобија со места и пофалници, ќе бидат учесници и на државните надпревари по сите овие профили кои што ги набројав. На државните надпревари имаме изложување на трудови, исто така и нивно оценување и надпревар во трудови. Значи, трудовите ни се поделени по струки, значи трудови кои што се од електротехничка струка, трудови од машинска струка и трудови од сообраќања струка. Тие ќе бидат изложени на вториот ден на државниот надпревар и во комисијата на тие за оценувањето на трудовите, ние имаме покането универзитетски професори кои што ќе вршат оценување за сите, мислам, по сите струки. Значи имаме професор од електрофакултет, професор од машински факултет и професор од сообраќаен факултет. На пресконференција од Кавадаречкиот иницијативен одбор на пензионери за достоинствен живот денеска соопштија дека се дистанцираат од Драган Угриновски заради злоупотреба за политички цели. Изјавувам јавно дека е донесена одлука со која му даваме дознање на досегашниот председател на Сдруженијето на пензионерите за подобар живот на Драган Угриновски, јавно го отпивикуваме од сите негови индиренции и предавање на печатот и статутот на Сдруженијето. Со ова го изјавувам со цел да не се злоупотреби името на Сдруженијето во кое го формираме од цела Македонија. Исто така, јавно повикувам и поканувам сите иницијативни одбори од Република Македонија, кои сакат да ги барат трите наши основни барања, кои што ги баравме и ги поддржуваат, ги молам јавно да се сплотиме, да одиме до крај, да ги оствариме нашите барања од новата влада. Кои беа тие барања? Тие се линарно покачување од 5000 денари, корекција усогласување на минималната пензија и корекција и односи во здравството и партиципацијата на пензионерите на 64, односно 62 години за жизнь. Благодарам, дали неготинското одружение, односно луѓето кои барат протести, незадоволни од сегашната работа на одружението на пензионери, барат исто ваков однос на одружението на господинот Угриновски, кој не би требало да ве застапува според неговите интереси. Јас, уште во давно, што го изнесов моето барање, кога Угриновски сакаше да ги злоупотребе нашите барања, се стави во една функција што не може да ги прави тоа. И ова што го правиме сега, од повикување негово, го правиме врз основа на тоа што он сакаше пратеници да праве од пензионерите со Единствена Македонија. Тоа е партијата на Бачев. Тоа го направи он без да има одлука од нашето дружение. Од сите, од нашето дружение што е регистрирано. И јас сум меѓу тие и основач на дружението. После ова се испостави дека и он подпишал меморандум некој за да ги бойкотира председателските избори, што тоа уште поголема недоверба створи кај нашите членови на иницијативните одбори во сите градови, и затоа колегата Ѓорѓи го бара ова и јас дојдов по негово барање да изразам истото незадоволство. Јас синоќа му се јавив на господинот Угриновски, го питав до каде, шо е. Тој упорно кажуваше што не вреди нешто. Тој ги злоупотребил нашите подписи како остивачи. Благодарам, бевте јасни. Кажете ми, значи, пензионерите од Кавадарци Неготино не бараат политичко инволвирање на ова работа? Да. Да, пензионерите од Кавадарци и Неготино од почетокот стоат за трите барања на пензионерите, не сакаме никаква политика.
кажавме, ветивме дека ќе застанеме токму со луѓето кои ќе ни ги удоволат нашите барања. Воедно, уште еднаш повторувам, немојте да му верувате на Драган Угриновски во никој случај и да не се злоупотреби името на пензионерите. Во изминативе 7 години, Обштина Кавадарци и јавното предпријатие Комуналец воведоа драстични промени во начинот на работење на службите кои се грижат за хигиената во Кавадарци. Резултатите се видливи, а бенефитот го уживаат граѓаните. Се модернизира целата механизација, се поставија модерни подземни контейнери на повеќе локации. Во секој момент вработените од Одделението за хигиена работат неуморно за чиста општина. Велат преку видеопорака од локалната самоуправа и додаваат дека не се застанува тука, со напорно работење ќе продолжат и понатаму со единствена цел, како што нагласуваат, чисто и зелено Кавадарци. Започна асфалтирањето во село Возарци. Откако предходно беше поставена атмосферска и фекална канализација, денес се започна со асфалтирање на сите споредни улици, а во наредните денови ќе се заврши комплетно целата главна улица. Инвестицијата е на Обштина Кавадарци во висина од 20 милиони денари. Работите ги изведува фирмата Жикол, информираат од Обштина Кавадарци. Со реконструкцијата на улицата Никола Карев се завршува со реконструкција на сите поголеми улици во горното мало на Росоман, информираше градоначалникот на Обштина Росоман Стојан Николов. Вчера во 17 часот и 45 минути во село Марена Кавадаречко полициски службеници од ОВР Кавадарци го лишиле од слобода 54-годишниот МР од Кавадарци. Тој се сомничи дека околу 17 часот и 30 минути на паркинг простор во село Марена одзел патничко возило Рено Клио со кавадаречки регистарски ознаки собственост на 55-годишниот ЈО од Кавадарци. Возилото било вратено на собственикот, а МР бил приведен во полициска станица. По документирање на настанот, против него ќе биде поднесена соодветна пријава, се вели во информацијата од СВР Велес. Дневникот го продолжуваме со информации од изборната кампања на председателските кандидати. Председателскиот кандидат на СДСМ и коалицијата Стево Пендаровски вчера одржа предизборни митинзи во Тиквешијата. Пред Кавадарчани синоќа се осврна на работењето во првиот мандат и ја побара довербата за нов петгодишен мандат. Вети дека во новиот мандат, доколку го добие, ќе се врши проверка на сите судии, обвинители и политичари. Во опозицијата нивната кандидатка за председател таков ветинг нема да помине, бидејќи во раните 90-ти години го кршеа ембаргото што Обединетите нации го воведоа против тогашна Југославија, рече меѓу другото Пендаровски. По моје длабоко убедување, влезот во НАТО е еднаков на референдумот за независност од 8. септември 1991 година. Многу држави декларираат независност, велат дека се независни, меѓутоа само членството во овој сојуз ви гарантира дека сте навистина независни, затоа што главниот член во клучниот договор на таа алијанса е дека никој не смее да ве чепне. Нападот врз една членка се смета како напад врз сите. Безбедноста, кога е обезбедена, тоа е главниот предуслов за економски развој. И во тој дел, ова иста политичка гарнитура, која 7,5 години е на власт, која доби вашата доверба во 2017-та, направи огромен исчекор. После долги 17 години чекање, конечно ги отворивме преговорите со Европската Унија. Бевме на прагот, после успешно завршениот скрининг процес, да ги завршиме преговорите за рекорден рок, за не повеќе од 4-4,5 години. Меѓутоа, за жал, се соочивме со еден надворешен непријател и со еден внатрешен опонент. Нашиот источен сосед покажа комплетно неевропско однесување и не закочи со јасна, со чиста блокада. Меѓутоа, внатрешната опозиција во Македонија, најголемата опозициона партија, од за мене непознати причини, веројатно само да се добере до власта што поскоро, час поскоро, ги блокираше необходните уставни промени и практично не само изолираше по не знам кој пат. Меѓутоа, ако на 24. и на 8. оваа политичка структура и на двата избора ја добие вашата доверба, ја ви гарантирам дека ние многу пред крајот на оваа декада ќе станеме членки полноправни на Европската Унија и со тоа економскиот развој на Македонија ќе оди многу побрзо отколку досега.
Во моите 5 години се трудев на секога да му излезам во пресред, секога да го примам во мојот кабинет. На илјадници луѓе дома сум им дошол да ги прашам какви им се проблемите и сега декаде што сум можел, сум помагал и честопати надвор од моите надлежности по устав и по закон. Тоа ќе продолжам да го правам и во следните 5 години ако ја добијам вашата доверба, затоа што секој жител на Македонија е горач. Го сметам како член на моето собствено семејство. Драги мои, за разлика од сето ова што ви го кажувам, накусо што нуди, ако воопшто нешто нуди политичката опозиција во Македонија? Нуди раскинување и поништување на сите договори кои не вратија во нормалниот цивилизиран свет и вели дека ќе ги репреговара. Ја имам една замолница до нив. Немојте да репреговарате, немојте повторно да чекаме 20 или 30 години за не знам каков договор за кој немаме никаква гаранција дека ќе биде подобар од сегашниве. И овие договори што ги постигнавме, со кои влеговме во НАТО и сме на прагот на Европската унија, ги направивме не сами, туку со помош на нашите стратешки партнери, две држави од Европската унија и нашиот најголем стратешки партнер Соединетите Американски држави. Само тоа е гаранција дека ако го завршиме процесот, ќе бидеме на нивото на европскиот просек за релативно куз временски период. Се друго е враќање во времето на Делби, во времето на режимот на Груевски, во времето кога тие ги прислушкуваа своите граѓани, ги затвараа своите граѓани, ги репресираа оние кои не мислат како нив, кој ги малтретира оние кои не се членови на ВМРО-ДПМНЕ во администрацијата, кој го сотруваа секој приватен бизнис, ако не од нивните спонзори и симпатизери. Таква Македонија не ни треба. Сегашниот председател не стави вето на еден од најлошите закони, измените на кривичниот законник, рече меѓу другото во своето обраќање на митингот во Струмица, кандидатката за председател на Република Македонија од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Гордана Силјановска-Давкова. Законите треба да се применливи, да се добри и да важат за сите. Ако се посега по скратена постапка, кога треба по редовна постапка, без експерти, без граѓани, без невладени организации, знаат ли овие луѓе дека и тогаш треба да се стави вето? Ама, господинот председател, не стави вето на еден од најлошите закони во овие 4 години, на фамозните измени на закона, кривичниот законник. Па се повикуваше на германски искуства, ама Германија е правна држава. Замислете, и сега се чудат зошто ни се случува ова што ни се случува. Уште слики да ставеа во тој закон, а има и една грда идеја да се пазарат. Но тоа не успеа. Мислам дека дури и за себе може би си го менуваа кривичниот законник. Зошто си предпоставуваа што може да им се случи кога ќе се соочат со правото и правдата. Моите предлози за дипломати, прво ќе одат, го гледам господинот Милошовски и ме подсетува, пред комисијата соодветна за надворешна политика да кажат што ќе прават надвор, да одговараат на бомбите од прашања на пратениците, за најдобрите да не представуваат, зашто надвор по нив ќе мислат дека и ние сме најдобрите и така треба да се постапува во дипломатијата. Кандидатката за председател на Република Македонија од Левица, Билјана Ванковска, имаше средба со граѓани на Неготино. Во изјавата за медиумите најави менување на трите, како што рече, штетни договори за Македонија. Тука сме да порачаме дека јас како председател на држава, доколку успеам да го изодам овој пат, ги имам на ум сите болки, сите проблеми на мојот народ. Нашето отварање кон светот би било токму во насока на тоа да престанеме да бидеме колонија, да престанеме да бидеме заложници на локални олигарси, на феудалци практично кои не држат во заложништво и да конечно почнеме да дишаме слободно како слободна држава, да си ја земеме судбината во свои раце. Македонците веќе особено се чувствуваат како граѓани од втор ред во собствената држава,
тоа може би не се чувствува директно во Неготино, меѓутоа тоа е онаа порака што ја добиваме од секаде. И решенијата кои ги содржи мојата програма се многу директни. Мислам дека тука нема двоумење и нема дискусија. За разлика од сите останати шестмена кандидати, јас единствено имам храброст да кажам дека ги раскинуваме оние три договора кои не влечат удоле, кои ни се обесени како тегови, од кои не можеме ни демократија да направиме, ни праведна држава, ни правна држава, ни држава на еднакви граѓани. А потоа сме исфрустрирани и деградирани со тоа што името, идентитетот ни е загрозен, а при тоа нашите соседи не знаат за доста. Правиме 30 години политика на одстапки. Младите бараат реформа во администрацијата. Исклучително им смета тоа што некои седат дома, а земаат плата. Повеќе не може никој да седи дома, а да зема плата. Повеќе не може никој со несоодветно образование да зема место на некој што се образувал токму за тоа работно место, порача председателскиот кандидат на ГРОМ Стефчо Јакимовски. Во моментов најголемиот проблем на граѓаните на Република Македонија е иселување на младите. Македонија останува без својата младост, остануваме земја на пензионери и како што е доликува на секој раководител, на секој функционер, а пред се на председател на држава, морам да напоменам дека мора да поведеме сметка за младите. Пред се мораме да почнеме од темелот, зашто младите бараат образование во кое што ќе се добива знаење, а не образование во кое ќе се добиваат само петки. Младите бараат еднаков систем и еднаква можност за учество на пазар на трудот. Да не му треба никој кога ќе треба да се вработува, туку да се вработува како резултат на своите квалификации и на своето знаење. Од Лозово, Свети Николе и Штип, председателскиот кандидат на ЗНАМ, Максим Димитриевски, испрати порака за масовен одзив на предстојните избори. Народот ќе покаже дека си ја сака државата. Тие што најмногу градеа во државата сега се доведени на дното од аспект плаќаа, а денеска не може да го користат. Градеа, а гледаат како пред нивни очи се урива. Отвораа фабрики, пред нивни очи се затвора сето тоа. Последица на тоа е заминувањето на младите, кое е огромно. Потребно е нештата суштински да се менуваат, бидејќи ова што се случува води во амбис. По приватизацијата на државата, од оние кои 30 години ја практикуваат власта, Македонија е долго време заложник на поединци. Ниту еден председател досега не се одважи да и каже не на партијата која го номинирала. Не се одважи да врати закон да каже не за она што е против интересите на граѓаните, порача Димитриевски. Во дневникот продолжуваме и со други информации. Приватни специализанти најавија генерален штрајк од понеделник. Во денешното соопштение наведуваат дека и покрај одржаниот протест на приватни специализанти на 27 март годинава и остварената средба со Министерот за здравство во техничката влада Илир Демири на 2 април, се уште не биле исполнети нивните барања. Македонија назадува во владењето на правото и борбата со корупцијата според најновиот извештај на Freedom House, насловен «Државите во транзиција». Македонија е сместена во групата циклични хибриди. Извештајот предупредува на долготрајната корупција на високо ниво во Северна Македонија, го забележува и судирот на партиите околу уставните амандмани, потребни поради бугарското вето за пристапување на земјата во Европската Унија. Уште полошо, контраверзните измени во кривичниот законик од 2023 година ги намалија казните и предизвика отфрлање на значајни случаи, додека јавноста беше вознемирена со фатални корупцијски скандали во здравството, се вели во документот. Информации од спортот, ГРК Тиквеш со нова победа се врати од гостувањето кај Струга. Кавадарчани победија со 22-29 и во позитивна атмосфера ќе го пречекаат дуелот со Алкалоид. Стартуваше последниот турнус во ракометното првенство на Македонија.
Во плейофот во рамките на осмото коло се одигра големото дерби помеѓу Вардар и Еврофарм Пелистер. Скопјани искористија предноста на домашниот терен и славеа со 24-20, со што останаа во трка за шампионската титула. Алкалоид беше сигурен и го совлада Пролет со 29-23, а Струга немаше доволно сили да му парира на објективно поквалитетниот тим на ГРК Тиквеш, па Кавадарчани на крај славеа со 22-29. Охрид и Бутел својот надпревар ке го одиграат вечерва. Во ракометниот плейаут, Мулти Есенс ги подели бодовите со Голден Арт КЛ-7, играјки 30-30. Скопје не можеше да му се спротивстави на Прилеп и загуби дома со 21-32, а тимот на Вардар во Неготино по голема борба загуби од Куманово со 30-34. Еуроникел пружи отпор, но сепак повторпат загуби од Пелистер со 90-85. Пробаскет со 76-42 ја совлада Штипска Тим Арена и е на чекор до обстанок во елитата. Се одиграа вторите дуели од четвртфиналните надпревари од кошаркарскиот плейоф. Работнички повторно се помачи во дуелот со Феникс, но на крај славеше со 100-94 и поведе со 2-0. И Пелистер поведе со 2-0 во дуелето со Еуроникел, но овој пат Кавадарчани пружија достоен отпор, но сепак загубија со 90-85. ТФТ денеска му гостува на Чајри, ке се обиде да направи брейк, а МЗТ и Гостивар својата втора средба ја закажаа за сабота 13 април. Девојките пак ги стартуваа над преварите од разигрувањето за обстанок во елитата, односно пласман во истата. Во првиот дуел, во Кавадарци, Пробаскет како седмопласирана екипа од групата А, го нагости тимот на Тим Арена од Штип како второпласиран од групата Б и забележа убедлива победа од 76-42. Вториот дуел ќе се игра денеска, во него Струга како осмопласиран од групата А, ќе игра со Делчевски Патриот како првопласиран од групата Б. Да подсетиме дека се играат до две победи, а следните средби се играат на терените на екипите кои настапуваа во групата Б. Пред крај на дневникот да слушнеме какво време не очекува. Утре ќе биде сончево и топло, со мала до умерена локална облачност. Ке дува слаб до умерен ветер од северен правец, температурата ке достигне 28 степени. До почетокот на следната седмица ке се задржи сончево и топло време со мала до умерена локална облачност. Од среда се очекува значителна промена на временската состојба, проследена со зголемена облачност, врнежиот дошт, локална појава на грмежи, засилен ветер и опаѓање на температурата. Со информацијата од Управата за хидрометеоролошки работи го завршуваме ова издание на Дневникот. Ви посакувам секое добро.